И Дилчево жали за осумината херои кои загинаа во борбите, кои во саботата и неделата ја водеа полицијските служби против најозогласената група терористи, која имаше обид за напад на државата. Меѓу граѓаните кои запалија свеќи за оддавање почит на загинатите полицајци во дводневната акција во Кумановската дива населба, беа и првите луѓе на општината, градоначалникот Дарко Шехтански, председателот на Советот на Општина Делчево Драган Христов, поранешниот пратеник Тони Тајановски, како и припадници на Сдруженијето на бранители од Делчево Беден и останати граѓани. Оддавајќи почит кон загинатите полицајци, граѓаните изјавија дека македонската полиција постапила на единствениот можен начин на кој може да се постапи со било која терористичка групација која не му мисли добро на македонскиот народ, а тоа е навремена интервенција и нивно целосно неутрализирање, притоа напоменувајќи дека ненадоместлива е болката и загубата на младите човечки животи, затоа како што рекоа тие над се во моментот, повеќе од потребна е сплотеноста на народот без разлика на кој етнико му припаѓаат. Два дена што се деси во Куманово, можам да речам дека имаме јако способна безбедносна служба. Херојски ја изврши задачата која им беше поставена. Сметам дека треба да се гордееме со нашите безбедносни сили и да бидеме безбедни воеднина. Секој конфликт кој ќе настане, ние мислиме дека имаме сили да ги совладаме. Им честитам на херојството, решителноста и издржливоста. И треба Македонија да се гордее со таквија безбедносни сили. В принцип, секој загубен живот е трагедија, поготово кога станува збор за млади луѓе. Меѓутоа, оно што се случуваше тие денови во Куманово, да се не повтори прво. Второ, тоа треба да не наведе сите македонци да добро размислиме околу библиската порака, дека има слуга, има и Бога. Мисля дека нашата полиција си работа заврши добро, беше на ниво од сите гледни точки, и дека практично тоа ни дава една гаранција дека и во, не дај Боже, ако се догоди за напред таква ситуација, имаме надеж дека тоа ќе се отклони. Инаку спонтан собери подршка за припадниците на Министерството за внатрешни работи, кои ги дадоа животите за Република Македонија, имаше и во останатите градови од истокот.